заврши јавната расправа во Уставниот суд по однос на иницијативата на председателот на Левица Димитар Апасиев, која поднесе против поранишниот собраниски спикер Талат Џафери, поради како што е наведено во иницијативата, председателот на собранието не постапил согласно законот за референдум за предлог барањето која Апасиев го поднел како граѓанин, па собраниският спикер во 2022 одлучил сам, наместо да го предаде предлогот на Законодавно-правната комисија и до председателот на матичното работно тело заради давање мислење за уредноста на иницијативата. И двајцата денеска на дебатата пред уставните судии ги соочија аргументите за и против, но и одговараа на прашање на уставните судии. Впрочем, се покажа како и она што се тврдеше во барањето и она што е утврдено веќе и од надлежни институции дека е извршена политичка дискриминација, затоа што во дури 13 случаи е постапено спротивно од мојот случај. Очекувам, не се согласувам дека станува збор за сензитивен или било каков хард кейс некој, ова е многу едноставен случај на констатирање на политичка дискриминација. Очекувам Уставниот суд тоа да го утврди во наредниот пристоен рок од неколку месеци. За поясно на гледачите, станува збор за референдумската иницијатива, која што Талат Џафери никогаш не дозволи да дојде до пленарна седница и си го узурпираше правото тој самиот да пресудува во конкретната правна работа, зашто нема никакви законски ниту деловнички ингеренции. Џафери пак не даде изјава за медиумите по завршувањето на расправата. Своето излагање најпрво го почна на албански, но поради тоа што во моментот физички не беа присутни преведувачите, реагираше дека и нема му се ускратува човековото право, пошто судиката Добрила Кацарска предложи пауза од 10 минути, додека да дојде преведувачот, но Џафери одлучи да ја продолжи дискусијата на македонски. Во врска со иницијативата на Апасиев, пак повикувајќи се на членот 136 од деловникот, тврдеше дека Апасиев не го испочитувал временскиот рок кој му бил даден за да го коригира поднесокот, но и прашуваше зошто постапува еднаш како граѓанин, а еднаш како пратеник. Одговорно тврдам дека мојата интенција не била да дискриминирам било кој пратеник поради неговата политичка определба. Секоја одлука која што сум ја носел била согласно деловникот, а Апасиев не постапи по членот 136 од деловникот, бидејќи не го испочитува рокот и се смета дека го повлекол поднесокот. Совеста ми е чиста и не ми била намерата било каква дискриминација, но моето прашање е како Апасиев како народен избраник еднаш постапува со статус на граѓанин, еднаш со статус на пратеник. Овој предмет доаѓа на расправа пред Уставниот суд по скоро 2 години од како претходно граѓанскиот суд се прогласи за ненадлежен. Подносителот Апасиев пак најави дека доколку и Уставниот суд не донесе одлука со која ќе утврди повреда на неговите човекови права и дискриминација, разврска ќе бара и во судот во Страсбург.